Почитувани гледачи, добар ден, 14 часот, термин за почеток на Отворено студио 1 на 1 ТВ. Јас сум Антонио Крстевски, до мене е колешката Елена Милошевска, со нас ке се дружите во првите 3 блока од денешното Отворено студио 1, почнувајќи од сега од 14 часот па се до 17:30. Како што е редот, предлагам колешката Елена да ги презентира настаните, односно темите кои што денеска ги подготвивме за вас и со кои што се надеваме дека ќе го задржиме вашето внимание. Елена, повели. Се благодарам, Антонија. Добар ден, почитувани гледачи и од мене. И освен што накратко ќе ве запознаеме во однос на тоа кои ќе бидат темите во Отворено студио 1, исто така накратко ќе ве запознаеме и со програмата на 1 ТВ, односно што ќе гледате во текот на денешниот ден. Во овие половина час секако ќе се навратиме во однос на тоа кои беа гости во вчерашното Отворено студио 1, а исто така и во централниот дневник. Потоа следуваат вестите со колешката Елена Џугуманова во 14 часот и 30 минути и веќе во терминот од 15 часот и 20 минути повторно се враќаме во Отвореното студио 1 со мене и со колегата Антонио Крстевски ќе се дружите во овој термин, а ќе разговараме со Вилдан Дрплјанин од Хелсиншки комитет на темата Македонија напредува на скалата за почитување на работничките права, но каде се слабите алки. Потоа следуваат и анализа на вестите од регионот и од светот со колегата Дејан Андоновиќ и секако повторно вести во 16 часот, а потоа и кулинарското шоу Маја готви. По завршувањето на кулинарското шоу во третиот термин од Отворено студио 1 во 17 часот, овој пат ќе се дружите со колешката Кристина Атовска на темата Шарените за понудата од Силјановска да се придружат во борбата за правда. По завршувањето на третиот термин Отворено студио 1 секако следува блокот забавни емисии, односно тука е музичкото шоу Звезда број 1, ексклузив и студио мода со Сергеј. По завршувањето на овој блок во 19 часот и 20 минути стартува Отвореното студио 1, односно вечерашното издание со колешката Анета Кочишки, па потоа централниот дневник во 20 часот со колегата Александар Петревски. По завршувањето на дневникот авторската емисија со колегата Александар Чомовски и потоа продолжува Отвореното студио 1 исто така со колегата Александар Чомовски, а денешниот ден го заокружуваме со вестите во 22 часот и 40 минути, каде што исто така ќе ви ги презентира колегата Александар Петревски. Накратко, тоа е ова што ќе гледаме во текот на денешниот ден. Така и денеска, како и во секој друг ден во Отворено студио 1 подготвуваме многу интересни содржини со кои што, како што рековме, ќе го задржиме вашето внимание, секако и гледачите ќе научат некоја новост, а секако и некоја нова тема за која што претходно не било говорено во другите медиуми. Овој блок ќе го почнеме со оние стандардни сечоци од најинтересните гостувања од вчерашното Отворено студио 1. Почнуваме со гостувањето на Бранко Гировски и Исен Салију во Отворено студио 1 кај уредникот Ацо Кабранов. Темата беше тоа дека почна трката за втор круг на председателските избори во Република Северна Македонија. Резултатите од првиот круг се резултати од првиот круг, меѓутоа Силјановски и Пендаровски сега почнуваат од нула. Се очекувале мирна кампања, дали ќе има промена на реториката или пак кандидатите ќе останат на истите зборови кои што ги употребува во првиот дел од кампањата пред првиот круг на председателските избори, останува да се види во текот на следните неколку денови со настапите на Силјановски и Пендаровски, а да видиме и какви ќе бидат настапите на лидерите на политичките партии кои што ги кандидира овие кандидати за избор на председател, односно наследник на Ѓорги Иванов. Да не должам повеќе, предлагам да видиме дел од гостувањето на Гировски и Салију во Отворено студио 1. Па јас лично очекувам известно заострување, особено имајќи ги предвид и последниве настани што се случуваат вчера, денеска околу исламската верска заедница, нели? Ке има известна тензија, известна нервоза. Може би дури ке има и нервоза, известна тензија во македонскиот политички блок. Тоа може да ги заостри и реториката, дури може би поведението на актерите во изборната трка, но сепак мислам дека на крајот никој нема да ризикува
да не се повторат некакви сценарија или лоши моменти од минатото. Македонија има искуство на многу лоши избори. Имаме дури и историја на крвави избори. И убиства. И убиства и се што имаше на нашите избори. Имавме две изборни кланици во 2013 и 2014 година, најмалку две, кога буквално беа украдени изборите. И јас се надевам дека силната желба на двете страни да постигнат добар резултат, особено на страната на господин Пендаровски да дојдат до победа, нема да предизвика никакви такви сценарии или како што некои недоветни советуваат до некакви автократски тенденции сега во последен момент да се победи по секоја цена, да се направи нешто по секоја цена. Изборите секогаш имаат голема цена и тие се одлика слика на демократијата во земјата и мислам дека сепак нема одговорните политичари да влезат во таков ризик. Значи, може би нема да бидат скандинавски кампањата да биде како во првиот круг, но сепак очекуваш да помине во ред. Да, очекувам сепак да... Јас сум лош прогнозер во принцип. Зашто? Не знам, затоа што прогнозите ги заснимам во принцип врз некакви логички анализи, а во политиката веројатно има многу нелогични работи и задкулисни работи, особено во Македонија. Лош прогнозер сум, но ете, нека биде моја желба. Би сакал да нема никакви, да не се случат никакви глупости. Буквално никакви глупости, бидејќи на крајот на краиштата најважен е процесот, да го случуваме процесот, па секоја година, како што сме трнале, ние ќе ги одмеруваме силите и во иднина, мислам, партиите не ние, избирачите ќе гласат, нема да гласат, ќе избираат своји фаворити, симпатизери, ќе им симнуваат звезди од небото, ќе им даваат доверба, ќе им земаат доверба. Тоа е нормална работа. Најважно да се сочува процесот и на крајот и мирот и спокојството на граѓаните. Селил, ќе зборуваме малку подоцна за сите овие скандали што се случуваат од синоќа во исламската верска заедница, но остануваш ли на ставот на повеќето експерти, новинари, дека вториот круг, односно председателот, кој ќе биде председателот, ќе го решат албанците, албанските граѓани во Македонија? Па мислам, на чие конто ќе мислам отидат дека тоа гласовите нивни? пред се го покажуваат математиките. Мислам, математиките се екзактни, се точни. Нема многу што да се расправа околу математиките. После изгледа дека ќе биде така, после изгледа дека албанските гласачи ќе одлучат и дали ќе има цензус во вториот круг и кој ќе биде победникот. Мислам дека и покрај превирањата што се случија за жал вчера во ИВЗ, се случуваат. да, и траат изгледа уште. И покрај обидите, мислам дека имаше изјави во тој правец да се даде политичка конотација на тие случувања. Мислам дека албанците ќе бидат, албанските гласачи ќе бидат свесни за тежината на моментот, ќе бидат свесни дека со избор на еден кандидат, на еден председател кој ќе помогне на процесите кои се веќе започнати и кои се влезени во поодмината фаза на интегрирање на земјата во НАТО и во ЕУ. Еден председателот, моје мислење е дека не може да ги спречи веќе тие процеси. Меѓутоа, еден председател кој ги поддржува јавно, мислам дека може многу да помогне и да ги олесни тие процеси. Тука мислиш на Пендаровски или на Сјановски? Па, Пендаровски, мислам, се изјасни и целиот концепт и својата кампања ја и пред заснива, кампањата беше јасен неговиот став. Да, дури во претходните избори пред 5 години. Така да, мислам дека излезеноста ќе биде на задоволително ниво и дека цензусот ќе биде постигнат, а за тоа клучен допринес ќе дават албанските гласачи.
Токму на оваа тема, односно вториот круг од председателските избори, Саша Ордановски во печата на неделата разговараше со тројца негови гости, односно Јулисана Марковска, поранешна пратиничка, Горан Милевски, председател на ЛДП и активист на ВМРО ДПМН, односно Петар Богоевски. Ти исто така разговара и на други теми, но јас да не должам многу да погледнеме дел од нивните гостувања. Ние сме секуларна држава и кај нас верските заедници, па и исламската верска заедница е одвоена од државата, формално, правно и по устав. Меѓутоа, факт е дека секогаш имало некое верско влијание, особено во период на изборите. Ово нешто да се случеше пред изборите или по изборите, веројатно ќе го проследевме како вест која може да ни направи некаква тензија, меѓутоа во случајот мислам дека може да има политички консеквенции, особено во делот на недостаток на цензус, односно неизлегување на албанците на гласање. Значи ли тоа, Горан, дека ова можеби не е случајна акција? И првата топка е секогаш, што ме суд, што власта е таа која што тоа го организирала. Се чини тоа така или може има и други објаснувања? Или може би не се ни потребни такви објаснувања? Може би е редовна судска постапка во која стигнала некоја одлука да биде донесена? Симптоматично е пред првиот круг, пред молкот се објавува бомби, сега ете една кавга со внатре во Иваза, денес и парламентот имаше обид да се внеси во таа расправа, што тотално не му беше местото на парламентот да расправа за верски прашања. Не е само Иваза, се случи пресудата за убиството, каде што веднаш се даде етничка етикета на тоа. Мислам дека ако е некој губитник, тоа е коалицијата на власт, која што ја добида вербата од албанските гласачи, не би се насочил таму дека е всушност изворот на оној кој што го искреирал. Нема интерес да интервенираат во таков вид. Да, баш сега помеѓу двата кругови, кога се клучни и тие албански гласови за да се постигне цензусот од 40%. Сега кој се поигрува со цензусот и со тензијата околу албанските гласачи во вториот круг, мислам, не знам ни дали ќе се дознае, меѓутоа очигледно ова ми мириса на некои математики во предвечерието на вториот круг, бидејќи знаеме за некој ден почнуваат великденските празници, па првомајските празници, веднаш одиме на гласање. Значи немаше кога, има шанса да е некаков надворешен поздрав. Имаше некои теории дека може би некаква разузнавачка операција да е. Така, некои еве во денес и се дискутира дека тоа е можеби замешателство на некои, да не речам странски служби, пошто премногу сега се жолти комбиња, дека некои можеби или пак некои стари структури во судството замешале прсти. Петар, како ви се чини вам оваа цела ситуација? Па, на мене најзагрижувачко нешто денешниот ден ми е она што Дуи си дозволува секогаш да биде врховен суд во земјава, односно да коментира судски пресуди. Тоа стана редовна пракса кај Дуи, штом се носи пресуда, посебно ако станува збор за обвинет албанец, Дуи се дозволува да испадне дополнителен адвокат на обвинетиот и да коментира судски пресуди во насока на тоа дека секогаш кога има некоја пресуда, таа не е правична, а станува збор за убиство на млад човек. Тоа е, како да кажам, обид да се добијат поени политички поени на најниско ниво, на може би е тоа така, на најемотивен момент. Да ве потсетам на контекстот во кој Дуи тоа го кажа. Тие потсетија дека на оној случај на убиството на дете во Куманово. Да, знам. Казната за тоа убиство беше драстично помала. Меѓутоа не е работа ниту на мене вечерва да кажам чива казна каква е, ниту на Дуи. Тоа е работа на судот и тоа има уедначена судска пракса, си има апелациони судови, врховен суд и тие ќе си кажат свој збор. Тоа не е работа политичари да коментираат судски пресуди. Си има судови, ама тие некако не ни се реформирани, тоа не е проблем. Тука ќе ја вклучам во дискусијава и одсутнато тука професорката Сијановска, која толку многу од цела кампања се изнамачи да објасни за юридизација на политиката, а во Македонија освен политизација на правото, друго не гледам во овој момент. Добро. Проблемот е што токму сега се случија настаните. Инаку е жалосно што млад живот загинал таму. Така е, кој и родителите во право беа 1000 години да ги пресудат, тоа е малку. Тоа е за нив ирелевантно. Нема да ги вратат луѓето, меѓутоа. Жалосно е што сега етнички предзнак му се дава, токму помеѓу изборите. Да беше можеби после немаше тоа е злоупотреба.
и сега се користи и Не тоа е жалосно. видете. Еден трагичен настан, дете младо можел да биде албанец, турчин, македонец во ситуацијата, згаснал животот и тоа е жално и значи затоа е некако оркестрирано и смислено сите по моje овие работи да можеби како што викате случајно се погодиле, меѓутоа многу јас и не верувам Да, на еднаш е случајности. случајно, два пати е коинциденција, три пати е заговор, така викаат. Апсолутно. Сега треба да И тоа видиме е што ќе се точно. случува И тоа е точно. во наредните 5-6 дена, да видиме дали И сме четвртиот предмет. пат е сечено лепено и монтирано. Да. Видовме неколку минутен исечок од авторската емисија на Саша Ордановски Печат на неделата. Секако целата можете да ја погледнете на интернет страницата на 1tv.mk. А како што добро знаете, освен гости во Отворено студио 1, гости секако има и во централните дневници на 1 ТВ во 20 часот. Таков беше случајот и вчера, кога гостуваше Бујар Османи, вице-премиерот за европски прашања. Со него разговара за излезноста на председателските избори. Тој повика во вториот круг да има поголема излезност, но стана збор и за втората, односно една од најактуелните теми во минатите неколку денови во македонската јавност, а тоа е промената на првиот човек на исламската верска заедница. Да слушнеме тука што смета Османи. Конзистентен бил ставот на Дуи дека две институции се свети во смисла на немешање на државата. Така. Тоа се универзитетите и верските заедници. И навистина сме внимавале секогаш затоа што искуството покажало дека секогаш било какво вмешување на политиката во овие институции продуцира само регрес. Никогаш не помага во тие институции. И тоа што се случи вчера ние го карактеризиравме како скандалозно и срамно, затоа што не можат судовите да одлучуваат кои ќе бидат поглавари на верските заедници. Тоа никогаш не било, ниту во време на комунизмот, ниту сега, такво право судовите немаат. И затоа го констатиравме дека е нелегален упад кој што го штетува угледот на државата, така да тука се вмешав и како вице-премиер, бидејќи навистина ми е важно да се прикажеме пред светот и да го почитуваме принципот на секуларност и на немешање на државата и на верата. Меѓутоа се нарушува и интегритетот и кредибилитетот на верската заедница, која што е многу важна па во контролата на емоциите на верниците. И доколку ние било кој придонесува да се наруши тој углед, тоа влијание на верските заедници врз верниците, тогаш секој може да ги киднапира емоциите на верниците и да ги насочи во непосакуван правец. Така да ставот на Дуи е дека мора да се заштити имиджот на државата во поглед на немешањето, но да го заштитиме и угледот и кредибилитетот на верските заедници. Синоќа веднаш се огласи, чинам после вас или после изјавата на Сулеман, на Реисот Сулеман Реджепи се огласи алтернативата на Алијансата на Села. Тие рекоа дека очигледно е дека исламската верска заедница постојано е, и самиот Реис тоа го признава, дека постојано е блиска со онаа партија која што е на власт, веројатно мисли претходно на ДП, а сега на вас на Дуи. Видете, токму тоа е мешање на политиката во верските заедници, пошто бидејќи од таа партија квалификува начин на делување на верските заедници. Дуи во ниту еден момент не коментираше. Од која партија? Од Алијанса. Тој коментира за тоа дали е подобен или не подобен Реисот. Мислам дека политичките партии немаат такво право ниту да коментираат дали поглаварите на верските заедници се подобни или не подобни. Дуи во ниту еден момент не збореше како делува исламската верска заедница, туку зборуваше за уставно загарантираната автономија и независност на верските заедници. И државата и институциите мора тоа да го заштитат. Не заради Реисот, не заради конкретниот човек, заради институцијата и заради имиджот на државата и уставните принципи на немешање на политиката. И тука ние го гледаме ризикот и затоа вака, ако можам да кажам гласно или агресивно реагираме за да се спречи. Добро, вие во Дуи направивте анализа како дојде до ова и како според првичните информации. Моментот е малку чуден во сред изборен процес, одеднаш и Апсолутно. претходно имаше мало недоразбирање, Реисот бурно реагираше, па се стиша.
Сега ново? Тајмингот е многу симптоматичен. Некако чудно е малку. Многу е симптоматичен. Тајмингот и треба навистина да се направи анализа кој тоа го поттикна и го поттегна во овој период и со каква цел. Тоа што го знаеме и го дознаваме деновиве е дека барањето за промена на поглаварот е врз основа на фалсификуван состанок на органот кој што одлучува во исламската верска заедница врз основа на ријасетот, врз основа на фалсификувани печати и дека судот врз основа на тоа донел одлука, меѓутоа таа одлука е неизвршна и дека треба да помине период на жалба. Денеска судот и го објасни. Така да затоа рековме дека ниту една институција не треба да постапи, ниту централен регистар треба да постапи во смисла на запишување на таа одлука, ниту пак другите институции да преземат, бидејќи се работи за неизвршна одлука која што треба да се провери, а слушаме дека и органите на прогонот веќе го испитуваат тој фалсификат и веројатно ќе превземаат мерки. Се подсетивме во однос на тоа кои беа гостите, но и темите кои се обработуваа вчера во отвореното студио 1, исто така и во Дневникот. Јас и Антонио тука пополека се одјавуваме. Се гледаме повторно во 15 часот и 20 минути во вториот блок отворено студио 1. Во продолжение следуваат вестите со колешката Елена Джугуманова.